во првиот дневник на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Охрид подготвен за дочек на новогодишните и божикните празници. Стапката на невработеност во земјава во третиот квартал од годинава изнесува 23,4%, објави Државниот завод за статистика. Народната банка на Република Македонија од 15 декември годинава ќе ги пушти во оптек книжните пари во апоени од 202.000 денари. Конзервацијата на фреско живописот во црквата Свети Ѓоргија во Струга ќе заврши во 2017 година. Излезе од печат публикацијата Свети Климент Охридски, Патронус Цивитатис. Денеска се одбележува Меѓународниот ден на човековите права. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Започна украсувањето на Охрид, градот подготвен да ги дочека туристите. Денес е предизборен молк, гласа диаспората, болните лица, затворениците и внатрешно раселените. Експлозија на воз со гориво во Бугарија, има загинати. Останете на УДВА, дневникот започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Охрид, најпосетуваната туристичка дестинација во Македонија, подготвен да ги пречека гостите и сите оние кои ќе решат токму на брегот на Охридското езеро, да ја пречекаат новата 2017 година. Деновиве се украсуваше централното градско подрачје, а граѓаните во одушевени од новогодишниот изглед на градот. Охрид подготвен за дочек на новогодишните и божикните празници. За најлудата ноќ во Охрид се очекува да престојуваат голем број странски и домашни туристи. Во таа насока, екипите на охридските јавни предпријатија веќе привршуваат со украсување на централното градско подрачје. Граѓаните во одушевени од новогодишната атмосфера, како и од новогодишниот изглед на градот. Многу ми се допаѓа, многу ми се допаѓа. Како и секогаш, Охрид е убав. Да, супер. Синоќе ние стигнавме, супер. Да, многу. Супер. Да. Да. Мислам дека Охрид во, можам да кажам, во водечки во украсување, нормално пред метрополата. Дека може повеќе, може. Супер си е. Секогаш бил така. Сега, во последно време, уште поубави. Градот веќе е свечено украсен, блесна улиците во централното градско подрачје со нови реквизити и илуминации. Украси се поставени на кружниот тек кај Охридска банка и во центарот на градот, како и на улицата Јане Сандански. Инаку, според најавите од туристичките агенции и хотелиерите, се очекува градот и сместувачките капацитети на источниот брег на езерото да бидат речиси целосно исполнети. Најголем дел од туристите што ќе бидат тука за новогодишните празници се пред се гости од соседните држави, и тоа од Србија, Црна Гора, Бугарија и Албанија, но и од Полска, Турција и други држави. Низ градот веќе има одреден број гости, но сепак главниот дел од гостите што ќе бидат во Охрид за новогодишните празници вообичаено ќе пристигнат на 30-ти, односно 31 декември. Стапката на невработеност во земјава падна на најниско ниво досега и во третиот квартал од годинава изнесува 23,4%. Државниот завод за статистика вчера објави дека во третото тримесечје од 2016 година активното население во Македонија број 949.944 лица, од кои вработени се 727.985, а невработени 221.959 лица.
Стапката на активност во овој период е 56,6%, стапката на вработеност е 43,4%, додека стапката на невработеност изнесува 23,4%. Податоците покажуваат дека невработеноста во земјава паднала на најниско ниво од осамостојувањето досега. Анализата на податоците на статистика покажува дека стапката на невработеност во третиот квартал од годинава била 2,1% поени пониска во однос на истото тримесечје 2015 година, а 0,6% пониска во однос на вториот квартал од годинава. Во однос на просечната стапка на невработеност во 2015 година, која изнесувала 26,1%, невработеноста во третиот квартал од годинава паднала за 2,7% поени. Според бројките, во третиот квартал годинава невработени се 221.959 граѓани или за 21.271 лице помалку од истиот период од 2015 година, а вработени се 727.985 лица или 16.605 лица повеќе од колку во истиот квартал лани. Според статистиката, бројот на невработени лица во третиот квартал од годинава е помал за 26.974 лица во однос на просекот на невработени лица во 2015 година. Истовремено, бројот на вработени во третиот квартал од годинава е поголем за 21.994 лица во однос на просекот во 2015 година. Податоците на Државниот завод покажуваат дека процентуално поголем е бројот на невработени мажи од колку жени, или 61,7% се мажи, а 38,3% жени. Бројките велат и дека младите се најчесто на удар на невработеноста. Според возраста, најголема е стапката на невработеност кај лица меѓу 25 и 49 години. Дури 46,4% е стапката на невработеност на младите од 15 до 24 години. Најмногу невработени лица се со средно 4-годишно образование, 99.954, со основно се 46.831 од невработените, а со високо образование се 39.237 лица. Статистиката покажува дека најмногу вработува преработувачката индустрија, во која работат 136.899 лица, земјоделскиот сектор 121.845 лица и трговијата 105.201 лице. Според статистиката на Народната банка, по осамостојувањето на земјава, невработеноста била најниска во 1993 година и изнесувала 27,7%, потоа драстично расте, па во 1994 изнесува 30%, за во 1997 година да достигне 37%. Рекордно највисока стапка на невработеност во земјава според податоците е измерена во 2005 година, кога изнесувала 38%. Земјава потоа ниту една година немала пониска стапка од 30% се до 2013-та, кога измерена стапка од 29%, пошто почнува подрастично да оди надолу се до сегашните 23,4% во третиот квартал годинава. Народната банка на Република Македонија од 15 декември годинава ќе ги пушти во оптек книжните пари во апоени од 200 и 2000 денари, а истовремено ќе ги повлече од оптек банкнотите од 5000 денари. Народната банка на Република Македонија информира дека одлуката за издавање книжни пари во апоени од 200 и 2000 денари е произлезена од реално согледаната потреба за ребалансирање на постоечката апоенска структура на книжните пари во оптек. Постоечката апоенска структура на книжните пари што се во оптек од 8 септември 1996 година до денес нема претрпено промени и воведувањето на овие два нови апоена представува прва промена која што се спроведува во период од 20 години. Таквата одлука е донесена врз основа на истражување и анализи на сите постоечки фактори, при што се утврди дека постојат реални потреби за воведување на двата нови апоена. Воведувањето ќе овозможи зголемување на понудата на поените што се на располагање при вршење готовински трансакции, а како секундарен ефект се очекува урамнетежување на побарувачката за одредени деноминации. Појаснуваат од Народната банка на Република Македонија. Додаваат дека искуствата покажуваат и дека во одредени случаи потребно е да се елиминира некоја од деноминациите со цел структурата на деноминации да стане по-компактна.
Книжните пари со поинска вредност од 5000 денари не се прифатени од пошироката јавност заради нивната висока номинална вредност. Ограничена е застапеноста при вршењето на готовинските трансакции и размена, првенствено во трговијата. Нивната примена во секојдневните трансакции е незначителна. Велат од НБРМ. Истакнуваат дека потреба од книжни пари со оваа деноминација не пројавувале ниту банките и наместо нивната количина во оптек од година во година да се зголемува, таа постојано опаѓала и затоа тие ќе престанат да бидат законско средство за плаќање на 15. декември 2016 година. Деловните банки во Република Македонија ќе ги заменуваат книжните пари со поенска вредност од 5000 денари од 15. декември 2016 година до 28. февруари 2017 година, а од 1. март 2017 година, нивната замена ќе се врши од страна на Народната банка на Република Македонија. За соодветно да се вклучат во системот на готовинското работење и заради непречено одвивање на готовинските трансакции, со новите апоени нивното пуштање во оптек е предвидено за 15. декември 2016 година. Во меѓувреме, временскиот период од пристигнувањето на книжните пари до нивното пуштање во оптек ќе се искористи за едукација и запознавање со основните карактеристики и заштитни елементи на книжните пари на вработените во банките и другите финансиски институции. Исто така, тоа е време во кое можат да се спроведат и активности за приспособување на софтверските модели на машините за обработка на книжните пари, банкоматите и останатите автоматизирани машини за самопослужување, кои што работат со готовина, што ќе овозможи непречена циркулација на новите апоени. Во полнек е конзервацијата на фреско живописот во црквата Свети Ѓоргија во Струга. Стручните екипи го продолжи овој процес во средината на октомври, а се очекува фреско живописот да го добие првобитниот лик во текот на наредната година. Црквата Свети Ѓоргија во Струга е значаен споменик на културата од 19. век. Стручни екипи се уште работат на конзервацијата на фреско живописот во овој православен храм. Конзервацијата се одвива во неколку фази. Во рамките на проектот, стручните екипи на Заводот за заштита на спомениците и музејот Охрид во текот на изминатиот период изврши истражувачки работи на фреско живописот. Беа отстранети наталожените нечистоти, а беше извршена и консолидација на испуканиот обоен слој. Со реализацијата на проектот за конзервација на фреско живописот, во целост ќе биде вратен првобитниот колорит и сјај на фреско ансамблот во црквата Свети Ѓоргија. Се уште е во тек конзервацијата на фреско живописот на црквата Свети Ѓорги во Струга. Прекинахме еден период додека работевме на конзервација на фреско живописот на црквата Свети Богородица Захумска, меѓутоа се уште условите дозволуваат и од средината на октомври повторно се продолживме со конзервација на фреско живописот на црквата Свети Ѓорги во Струга. Додека дозволуваат временските услови, ќе работиме на конзервацијата на фреско живописот, а истата ќе биде завршена во текот на следната година. Храмот посветен на велико маченикот Свети Ѓоргија во Струга, кој импонира со својата големина, е изграден врз темелите на постара црква која датира од периодот на владењето на цар Самуил. Во црквата се наоѓа и најстарото познато сликарско дело, исцелителната икона со представа на Свети Ѓоргија во цел раст, насликан фронтално со меч и копје во рацете, која датира од 1267 година. Излезе од печат публикацијата Свети Климент Охридски Патронус Цивитатис на новинарот и публицист Стојан Савески. Во публикацијата се офатени значајните сегменти од животот и делото на Свети Климент, а во средишниот дел акцент е ставен врз неговите портрети. Свети Климент Охридски Патронус Цивитатис е новото дело на новинарот и публицист Стојан Савески, што излезе од печат во чест на јубилеот 1100 години од упокојувањето на светителот. Савески, кој публикацијата уште ја нарекува и мапа на најзначајните портрети што ги обележуваат православните храмови, вели дека било предизвик да ја направи истата. Во публикацијата се опфатени сегменти од животот и делото на Свети Климент. Акцент е ставен врз неговите портрети од 11. век, а завршува со творештвото на Дичо Зограф, сликар на икони и фрески од 19. век, кој во многу свои дела го слика светителот. Користена е литература од проучувањата на академик Цветан Грозданов, но и други домашни автори и проследувачи на охридскиот живопис. Ликот на светителот, како што вели авторот, речиси 10 векови ја одбележува уметноста на Балканот. Во публикацијата се наведени сознанија за светителот кој обединувал преку верата, писменоста и широкиот творечки опус.
Од раното византиско сликарство со портретот од црквата Света Софија од 1045 година, преку Ренесансата, па се до природбата во Македонија, односно модернизмот во Европа, неговиот лик е присутен во фреско сликарството и иконописот во Јужниот Балкан. Од крајните западни предели на Албанија, од манастирот Арденица, преку Берат и Москополските светилишта, во скоро сите храмови на Македонија, на југ до Светагора, манастирот Протанон во Грција, на исток до Разлог и на север до Крагуевац, е насликан светилникот на словенското население. Дел од охридските архиепископи кои го проучуваат животот и делото на Свети Климент посочи дека го нарекувале најголемиот научник маж и со неговиот опус од над 40 дела од разни научни дисциплини го изедначувале со Свети апостол Павле. Публикацијата е во издание на Охридската библиотека Григор Прличев со поддршка на програмата за проекти од јавен интерес на Општина Охрид за 2016 година. Според податоците на Државниот завод за статистика во сезоната 2015-2016 година, представите на Народниот театар од Охрид ги проследила 5344 гледачи, додека во Струга бројот на посетители на театарските представи изнесувал 1023 гледачи. Во сезоната 2015-2016 година во Народен театар Охрид биле изведени 4 различни театарски дела, соопшти Државниот завод за статистика. Делата биле поставени на репертуарот 33 пати, додека се реализирани 3 гостувања на други театри. Вкупниот број на посетители за оваа сезона во Охрид изнесува 5344 гледачи. Од оваа бројка голем бил бројот на посетители за време на гостување на други театри, 1800 посетители. Во Струга пак активно работи еден аматерски театар, драмското студио Миладин. Според податоците на Државниот завод за статистика во сезоната 2015-2016, студиото на репертуарот поставило 5 различни театарски дела. Представите на репертуарот биле поставени 9 пати. Во Центарот за култура Брајке Младиновци во Струга во истиот период гостувале 3 театри од страна. Според годишниот извештај, бројот на посетители на театарските представи во Струга изнесувал 1023, додека за представите од гостувањата на други театри бројот на посетители е 230. Инаку, според податоците на Државниот завод за статистика, во сезоната 2015-2016 година вкупниот број на прикажани представи во професионалните театри е зголемен за 9,5%, а бројот на посетителите е намален за 1,4% во однос на сезоната 2014-2015 година, а просечниот број на посетители на една представа изнесува 200. А кога сме кај театарот, уште една информација. Народниот театар од Охрид во соработка со Народниот театар од Слоештица денеска ќе одиграа театарската представа Приказни на заборавените предци. Текстот на представата е пишуван според кажувањата на дедо Илија Кочовски, а режијата е на Андреј Цветановски. Приказни на заборавените предци ќе се игра вечерва во малата сала на Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 20 часот. Оваа представа имаше својата премиера на 28 август годинава во селото Слоештица како дел од фестивалот Славење на Пиреот, кој се одржа по 10-ти пат. Застани во одбрана на нечии права е слоганот со кој денеска во земите членки на Обединетите нации се одбележува 10 декември, меѓународниот ден на човековите права. Одбележувањето на меѓународниот ден на човековите права се одржува секоја година и е проследен со повеќе настани за подигнување на свеста за унапредување на човековите права. Под слоганот «Застани во одбрана на нечии права», во земите членки на Обединетите нации се одбележува 10 декември, Меѓународниот ден на човекови права. Одбележувањето на Меѓународниот ден на човекови права се одржува секоја година и е проследен со повеќе настани за подигнување на свеста за унапредување на човековите права. Еве што велат охригани за тоа дали во Македонија доволно се почитуваат човековите права. Во целост, да. Не се почитуваат. Да, апсолутно. Доколку не би се почитувале, јас лично би реагирал, нормално, на соодветно место.
Македонското здружение за заштита при работа го спроведува проектот за јакнување на партнерствата на граѓанското општество и државните институции во унапредување на правото за безбедна и здрава работна средина, основно човеково право. Проектот е финансиран од Европската унија. Во преслед на неделните предвремени парламентарни избори во Република Македонија, четврти во низа, денеска е предизборен молк. Гласање денеска според македонското изборно законодавство се спроведува за пријавените болни и изнемоштени лица. 124 стари изнемоштени лица денеска гласаат во Општина Охрид на 53 избирачки места во рамките на предвремените парламентарни избори што ќе се одржат утре во Република Македонија. Во Општина Охрид утре ќе се гласа на 89 избирачки места, а право на глас имаат над 5000 граѓани. Како што не информираше председателот на Обштинската изборна комисија Димитрија Вревезовски, нема никаков проблем со изборниот материјал и утре гласањето ќе почне навреме во сите гласачки места. Во Обштина Дебрца денеска гласаат 44 стари изнемоштени лица на 11 избирачки места. Во Дебрца регистрирани се 28 избирачки места, а право на глас имаат околу 4500 граѓани. Председателот на Обштинската изборна комисија Зоран Ногачевски не информираше дека се е подготвена за утрешниот изборен ден и очекува гласањето да почне навреме. Во Обштина Струга, бројката на стари изнемоштени лица кои гласаат денеска е 78 на 41 избирачко место. Во Обштина Струга утре ќе се гласа на 101 избирачко место, а право на глас имаат 59.017 лица. Председателот на Обштинската изборна комисија Бледар Зиба информира дека ќе нема проблеми и гласањето ќе почне навреме во сите гласачки места. Во Вевчани гласањето ќе се спроведува во три избирачки места, а право на глас има 2056 вевчанци, од кои нема ниту еден болен и изнемоштен за предвремено да го оствари правото на глас. Според председателката на Обштинската изборна комисија Параскева Гогоска-Куковска, избирачкиот материјал е предаден на избирачките одбори и очекува гласањето да почне навреме и да се одвива непречено. Во продолжение на овој блок на вести поврзани со предвремените парламентарни избори, да ја погледнеме изјавата на Лјупка Гугучевска од Државната изборна комисија за досегашниот тек на гласањето поврзано со гласањето на диаспората, старите изнемоштени лица, внатрешно раселените и затворениците. Сите гласачки места на територијата на Австралија, Азија и Европа се отворени и гласањето тече во најдобар ред. Државната изборна комисија е во постојана комуникација со избирачките одбори кои го спроведуваат гласањето и досега не се пријавени никакви проблеми. Денеска гласаат и избирачите кои се на издржување казна затвор или се во притвор. На гласачките места во казнено-поправните установи своето избирачко право ќе можат да го остварат 2015 гласачи. Сите гласачки места во казнено-поправните установи се отворени утрово во 7 часот и гласањето таму ќе трае до 19 часот. Во текот на денешниот ден ќе гласаат и лицата кои што се наоѓаат во центрите за внатрешно раселени лица. Такви гласачи имаме вкупно 13. Во текот на денешниот ден избирачките одбори во Република Македонија ќе го спроведат гласањето на лица кои се болни или немокни или се во куќен притвор, а до Обштинските изборни комисии доставиле известување со соодветната документација. Во своите домови избирачкото право ќе го остварат вкупно 5746 гласачи. Изборниот процес за предвремените парламентарни избори што ќе се одржат во недела содржи неколку новини, меѓу кои највпечатливо е вметнувањето фотографија во избирачкиот список. Останува употребата на безбојниот спреј кој може да се види само со УВ ламба. Важечко ливче ќе се смета она на кое што е заокружен редниот број или носителот на листата или символот на коалицијата или партијата. Освен досегашните вообичаени правила, избирачкиот процес содржи неколку новини. Вообичаено гласачките места треба да бидат отворени точно во 7 часот, а гласањето да трае непрекинато до 19 часот.
По доаѓањето на избирачкото место на граѓанинот најнапред му се проверува десниот палец со УВ ламба, за да се види дали има траги од безбоен УВ спре. Потоа се прави проверка на документите за лична идентификација и тој се подпишува во изводот од избирачкиот список. Потоа член на избирачкиот одбор му издава гласачко ливче, на кое на предната страна мора да му се стави печат. Пред да се упати кон параванот за гласање, избирачот се прска со безбоен спре. Освен важечка лична карта или пасош за гласање, не се прифаќаат документи како возачка дозвола, здравствена книжка, ученичка и студентска легитимација и останато. За прв пат на овие избори, изводите од избирачкиот список ќе се одржат и фотографии од гласачите. Личните фотографии ќе бидат во форма како на личната карта или пасошот. Во изводот од избирачкиот список ќе биде испечатена фотографијата од оној документ кој што е со понов датум на издавање. Според упатствата на Државната изборна комисија при утврдување на личниот идентитет, гласачот е должен пред избирачкиот одбор да се представи на начин на кој е представен на фотографијата на документот за лична идентификација. Представниците на подносителите на листите и акредитираните наблюдувачи можат од непосредна близина да го следат утврдувањето на идентитетот на избирачот. Нарушувањето на тајноста на гласањето е кривично дело во Република Македонија. Гласачкото место се затвора во 19 часот, а на лицата кои се затекнале во објектот, ќе им се овозможи да гласаат. Државната изборна комисија исто така преко општинските изборни комисии побара во институциите како средни, основни училишта, градинки и слично, каде се сместени гласачките места, од 6 часот до полнок на 11 декември, да биде исклучен видеонадзорот. При тоа исто така е побарано камерите кои го обслужуваат видеонадзорот да бидат насочени кон зидот на кој се монтирани, за да се овозможи тајноста на гласачите и изборниот процес во целина. Државната изборна комисија конечните резултати од изборите ги објавува во рок од 24 часа од денот на нивната конечност. Ракометарите на Охрид можат мирно да одат на зимски распуст, откако синоќа во спортската сала Кале го совладаа тимот на Вардар јуниор со резултатот 27:31. Ракометарите на Охрид ја забележаа 10-та победа во Суперлигата, откако славеа на гостувањето во спортскиот ракометен центар Кале кај Вардар со 27:31. Домашните ракометари одлично отворија во овој дуел и поведоа со 2:0 со головите на Поповски и Јончев. Охрид беше два пати прецизен 2:2. Играта гол за гол продолжи во следниот период. Охрид поведе со гол од Цепелин на Младеновски за 9:10, а до крајот на полувремето предноста остана на гостинската страна 12:14. На стартот на вториот дел Вујачич намали на 13:14, но со тоа не најави подобри моменти на домашниот тим. Охрид со серија од 5 голови поред ја најави победата и поведе со 13:19. Младите вардарци продолжија со технички грешки во нападот, а и Трајковски на голот на Охриѓани се разбрани, па водството на гостите само се зголемуваше. Блажевски погодуваше од контранапади во голот на Ивановски и разлика да отиде на високи плюс 9, 16:25. До крајот практично се играше формално, бидејќи победникот беше познат, па двајцата тренери им дадоа шанса на ракометарите што имаат помала минутажа, а конечниот резултат беше 27:31. Најдобар поединец во победничката екипа беше Марко Кобетич со 7 голови, во домашниот состав, за кој овој 9-ти пораз се истакна Ристо Вујачич со 8 голови. Во дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза.
почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно пополамне.